Со концертот на Дамир и Мери Трио на малата сцена во филхармонија ќе биде отворено четвртото издание на фестивалот Крајвардарот Джез во организација на дискографската куќа PMG Jazz и ќе трае до 20 мај. Цврста автентична домашна програма како директен одраз на работата на нашата дискографска куќа и атрактивни гости, велат организаторите. Оваа година имаме стварно супер, супер дефинитивно најдобра програма. Ова до сега сите 4 македонски артисти, како веќе проекти, како ќе ги наричаме, се изданија на нашата дискографска куќа и ќе доживеат премиерна концертна промоција на овој настан, и особено ми е драго ради тоа, заради тоа што се работи за многу разноврсна музика, многу квалитетна музика и поприлично софистицирана музика која, за која очигледно има малку потреба од повисоки критериуми или од повисок степен на култивираност. Значи отвараме, пак ќе повторам, со Дамир и Мери Трио. Наредниот ден во Младински културен центар имаме два супер добри концерта, тоа е Филип Кршилјев со Благој Чертомевски, еден дует. Наредниот концерт е на продуктивен музичар Глигор Кондовски, кој само прошлата година има некаде околу 5 албума направено за нас. И последната вечер може би најдрагиот, еве да не кажам најдобриот, но најдрагиот проект кој го работев прошла година е квартетот на Дино Милосављевич, Ларта. Нов проект склопен или создаден минатава година, во кој што, кога што кажа Владан, покрај мене членува и он, и Джоле, и Васко Бојаджиски. Ние четворицата имаме многу музичка и другарска историја. Последниве децени имаме албуми заедно во други формации. Така да, кога дое времето за овој проект, мислам дека беше за мене најприродно да прво помислам на нив. Во петок на 19. мај во лобито на Кино Фросина МКЦ, во рамки на Крајвардарот сесија со аудиокултура, ќе биде промовирано најновото винил издание на PMG Jazz компилацијата Крајвардарот Jazz 2. Ние дополнително тоа сакавме да оствариме простор, да отвориме простор за изведувачите и за аудиокултура и да го афирмираме овој концепт дополнително. Така да заедно со Двајца Господа, со Мирко и со Владан се договоривме да започнеме на сесија која што би трајала отплика една година, секој месец, еднаш во месец, односно во аудиокултура се одржува концерт во живо на изведувачите од PMG Jazz. Многу интересно што сите тие настани се снимаат во живо, и од тие настани кон крајот на годината ќе излезе едно винил издание, најдоброто од тие настани. Така да, тоа е оно што го започнавме како соработка. До сега одржавме 7 настани, винил плочата е готова, малку повеќе информации ќе дадеме во петок. Четвртото фестивалско издание на Крајвардарот Джез ќе се заокружи со звездите на фестивалот Чуј за Гребскиот квартет, чија визија е спој на джез со современа клубска танцова музика, рок-н-рол и електроника. Чуј досега имаат издадено 6 студиски албуми и се добитници на престижни награди.